Вчера, во центарот на Скопје, на булеварот Теодосиј Гологанов, пцоесал конј влечејќи приколка. Сообраќајот е затворен во двата правци веќе неколку часа. Колоната се протега од Карпош 4 до Драчево и понатаму. Конјот пцоесал од топлотен удар, зашто бурдушот Шутка немал резервен конј за да го замени. Од каде бе топлотен удар у Северна Македонија бе? Па уште конј да пцоиса од топлотен удар. Али, веста вака иде понатаму. Во врска со случајот, пратеникот Амди Бајрам вети дека доколку граѓаните на Шутка го гласаат доживотно, за секоја фамилија ќе обезбеди субвенција зимски и летен конј. За вакви настани во иднина да не се повторуваат. Исто така, пратеникот се обврзува дека за секое семејство ќе обезбеди 2 литри гратис Кока-кола да не му падне шеќерот на конјот. Втора вест во нормалниот свет. Востоличен е се вселенскиот патриарх. Втора вест во Северна Македонија. Вчера 53 годишник со иницијали ПП од Штип силувал поп. Не е смешно бе. Ало! Силувал, зошто бе силувал поп? Се поставува едно големо зошто и едно големо како? Зошто го силувал Попов? На кого му е Попов секси? И кога му станал секси? На погреб доека го слушал како пее вечна ја памјат и баш тогаш си рекол, гле да ти ебам Попов колку е секси, ем глас, ем стас, мора да го опнам. И како успел да го силу? Абе, како успел да го соблече, бе? Па полесно ќе соблечеш и ќе силуваш космонаут на НАСА отколку православен поп. А може и не морал да го соблекува, може само му наредил попе соблакај се, сега има да те прекрстам. Али веста вака продолжува понатаму. Од доверливи извори дознаваме дека силувањето се случило во джип марка Audi K7, црн джип со штипски регистарски таблички, затемнети стакла, кожни седишта, грејачи под седиштата, ABS кочници, во собственост на силуваното лице. Насилувачот му се заканува казна затвор во трајање од 10 години за силувањето на попот. Ако беше педофил, ќе го осуде 1 година условно и чао пријатно.